Условите со работата на парламентот се драстично попозитивни од 27 април. Шефот на законодавниот дом Тала Џафери на отчет за сработеното во првите 100 дена од стапувањето на функцијата на Кровавиот четврток. Џафери најави исполнет распоред за работа пред одморите на пратениците на 8 август. Два дена предходно, односно на 6 август, се очекува да ги распише локалните избори, кои е планирано да се одржат на 15 октомври. Од утре пак продолжување на седницата за разрешување на Марко Зрлески. Се отвара можност со утрешниот ден и понатаму до свикување на нова седница за донесување на ребаланс на буџетот да можат да се работи на пленум по однос на оние заостанати седници, меѓу кои една од тие е и дебатата отпочната по однос на предлогот за разрешување на јавниот обвинител Зврлевски. На 2 август спикерот има своје обраќање на Мечкин камен, иако не појасни на кој јазик ќе го стори тоа. Денешната конференција Џаферија започна прво на албански, па потоа на македонски јазик. А на новинарско прашање одговори дека го користи уставното право како пратеник да се обрати на двата јазика. Сакам да најавам, односно да известам дека да, председателот на собранието Тала Џафери, според редоследот на нештата, ќе биде и ќе се обрати на 2 август по повод одбележувањето 2 август или денеско встание во Република Македонија. Џафери изрази поддршки за владиниот план 369 и најави формирање на две работни групи за спроведување на потребните реформи. За повикот недно од 10 пратенички групи на ВМРО ДПМН да се закаже итна седница за договорот со Бугарија. Џафери рече дека итноста на седницата е надмината по јавното објавување на договорот.